Не е загрозено правото на осигурениците на пензија. Ова го тврди јавното обвинителство, откако изврши проверки по кривичната пријава поднесена од министерката Мила Царовска. Во предистражната постапка прво била испрашана министерката како подносител на пријавата, потоа искази дале представници на Фондот за пензиско осигурување, на МАПАС, на Првото пензиско друштво и на Пензиското друштво САЛА, а предстои испитување на Министерството за финансии. Основното јавно обвинителство информира и дека Министерството за труд дополнително доставило документи од надзорот врз работата на Фондот за пензиско, но Заводот за ревизија не ги доставил побараните извештаи за извршените ревизии во Фондот за периодот 2007-2018. Пред речиси два месеци, Царовска откри неправилности во распределбата на средствата за над 12.000 идни пензионери. Анализата покажала дека им е направена, како што рече, скандалозна неправда, бидејќи воопшто не биле вршени уплати во вториот пензиски столб. За да се поправи штетата, Министерството најави обештетување со 400.000 денари по корисник, за што се обезбедени 19 милиони денари од буџетот. Истовремено поднесена е кривична пријава против непознат сторител. Сторителот во всушност е познат во посечениот период со Фондот за пензиско раководеа Кадрина Дуи, Иснија Купи, Беким Незири и Шајб Зенели. Во брзата реакција Дуи посочи дека се работи за несрекна изјава на Царовска и за лажна вест. Министерот Бујар Османи објасни дека парите се тука, само не биле префрлени во вториот столб. Рече дека поради штетата што му е направена на Дуи, ќе мора да се покрене правна постапка за сите политичари и медиуми што нема да се извинат. Аферата не предизвика дополнителни политички турбуленции, а основното јавно обвинителство продолжи да постапува по кривичната пријава.